Да, убаво расположени со цел да најавиме уште еден настан кој што ќе го одбележи дефинитивно месец април, после 10 години доаѓаат во Македонија, знаеш ли кој? Lord of the Dance. Е, па така е, Гоце. И што би се случило? Па ќе биде спектакуларно шоу, вели најпосетуваниот танцов музичко сценски спектакл на светот, повторно доаѓа во Скопје. Катерина Евго од Passport Production или Passport продукцијата која што стои во позадина на целиот овој голем ивент денеска заедно со нас. Кате, добре ни дојде. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Мене ми е многу драго што секогаш се гледаме за да најавиме убави работи кои што му се случуваат и на Скопје, но и на другите градови ширум републикава, затоа што знаете некако да ги заживеете, да донесете еден поубав музички дух. Тоа не е работата. Да. Многу добро си ја работите работата. Кате, што ке се случува на 11 април во арената Борис Трајковски во Скопје? Предмалку зборувавме дека картите на големо се бараат, што се вели. Има навистина голем интерес, предпоставувам дека целата оваа екипа ќе игра пред полна сала. Така е, да. На 11 април во VIP арена Борис Трајковски во Скопје не очекува танцовиот спектакл на ирскиот ансамбл Lord of the Dance. Тие доаѓаат во Скопје, како што спомена ти, по 10 години, всушност точно од последниот пат, последното гостување во Македонија. И мене ми е само драго. Нови точки или? Ова е сосема ново шоу. Значи, ново шоу не, да, не само точки, туку целото шоу, целата приказна која што ја го прати танцовото шоу е сосема ново шоу. Немаме некои инсерти, пак ја замалам од режија да не ги пуштат. Буквално мислам дека се од ова шоу кое што ќе биде. Dangerous Games, да, да, опасни игри. И во, тоа е во актуелното шоу со кое што се во моментов на светска турнеја. Ризично, да, треба да се погледне. Да, да. Ке ги погледнеме снимките, така? Но може во меѓувреме да дискутираме за она што не очекува на 11 април. Lord of the Dance имаат веќе нели докажано кај нас огромна публика и фан база. 5 досега распродадени настапи говорат многу за тоа. Имено последниот исто така во Борис Трајковски, значи не очекува повторно една преполна арена години, за тоа е последниот по поводот всушност и отварањето на оваа сала. Нивно тоа гостување и тој настап. Предходно имаа 4 распродадени во низа настапи во универзалната сала пред тоа последно гостување и сега на 11 април повторно не чека преполна арена со овој ирски танцов спектакл. Публиката веќе добро го познава, меѓутоа, ајде не спомнавме дека настанот е дел од Таксират од во знак на прославувањето на 20-тото издание на Таксират кое што се случува оваа година. А таа прослава всушност оди со вакви специфични големи настани и концертни, меѓутоа и вакви танцови настани, во секој случај поврзани со музиката, нели, со музичката сцена, кои што ќе се случуваат малте на секој или веќе почнаат да се случуваат секој месец во Скопје. Април не е резервиран за Lord of the Dance. И мислам дека е убав начин за пролетта на Таксира да отвориме со настан кој што всушност се обраќа и кон малце поширок аудиториум, кон публика од различни возрасти, не само она што таксирате обично одбележен или за помладите генерации. Па тука нема теорија да седите на столче овде и да не сте да сакам да кажам и да не сте по играњето кога ќе го гледате ова, значи нема шанси да не почнете да цупкате со мозок. Да, значи ова е веќе светско шоу кое што она за каков рейтинг станува збор, каков рейтинг во светот има ова шоу говори тоа што ги викаат како посебен настап кој што ги оплеменува настаните и манифестациите како Оскар или Евровизискиот настап кој што им беше нели таков гостински настап предходно. Меѓутоа тоа самото говори дека е вистински спектакл на сцена во всушност. Зошто баш овој период има некој одредено значење? Тогаш се на турнеја. Не, мислите за Скопскиот, да, Скопскиот, не. Тогаш е термин кога се слободни за во Скопје. Мислам она што го споменав јас со пролетта на Таксират е случајно, нели? Не е дека намерно планиравме да биде токму во април. Меѓутоа вистина е дека секој месец имаме по некој настан. Предходно беа Крафтворк во февруари, Лајбах во март, април не е резервиран за Lord of the Dance. Па во мај продолжува таксират програмата со Гогол Бордело и останати артисти многу до активни, декември. Браво. Значи ќе се дружиме. Па не е малку 20 години, всушност 20 издание. Нам ни е многу драго. Всушност и овој тип на настани малце почнавме да го практикуваме од пред неколку години во рамки на таксират да бидат поинакви вечери за уживање, меѓутоа не строго фестивалска концертна вечер како што е главната вечер на таксират. Имено токму и затоа што цениме дека има вакви проекти кои што вреда да се донесат за како што кажав и предходно за различните
различните афинитети да. И за различна возрастна публика кај нас во Македонија. Не само што сте полнолетни, туку искусни. Не само тоа, него ние веќе, знаеш, љубиме да кажеме дека имаме публика која што цел живот знае за таксира, да. Што, така. Значи некој да, веќе се родил и веќе ни многу генерации. Најтаргет публика на денеска оној кој што има 20 години или на она што значи таксирот како да. Како фестивал. Значи тоа се генерации кои буквално растеле со таксирот. Човекот кој што на видеото се одвојуваше по својот аутфит е господинот Майкл. Майкл Флитли. Така. Тоа е негово шоу, креатор негово шоу, на шоуто, продуцент на шоуто. И, тој све организира? Се негово, да, меѓутоа тоа е од неодамно, од пред неколку години, официјално во пензија од јавните настапи. Така да неговиот ансамбл сушно сега настапува без него на сцена, меѓутоа со доаѓа тој во Скопје? Не доаѓа во Скопје, меѓутоа станува збор за човек кој што е целосно за продукцијата на Лора Дедес и за брендот сушно тој го има и донесено на ова ниво на кое што е денес. Човекот ги има кажано инструкциите и човекот е запишан во Гинесовата книга на рекорди како сега не сме како што човекот е запишан како најбрз човек на планетата Земја со најбрз во смисол со најмногу удари на навистина како во секунда остапала да нешто вот, да со најбрзи нозе во браво. Е сега од друга страна тој исто и човек кој што во Ирска е посебно вредновен токму за тоа што е еден традиционален танц, нешто што е нели останато како традиционално наследство на таа помошната култура го врзува со традиционалната ирска музика и тоа го издигнува на едно вакво спектакуларно сценско ниво, каде што цел свет дознава за таа ирска традиција што е за почет во секој случај. Како не? Гости на концертот ќе бидат ансамблот Танец. Кога сме веќе кај традиционалните да. Танци, да. Како сега спојката? Спојката е всушност најмногу токму ова, дека станува збор за традиционална музика, за традиционална култура, во случајот ирската, меѓутоа цениме дека е убава можност публиката како загревање пред воопшто да започне концертот или настапот на Lord of the Dance, да ги погледне и македонските традиционални танци, а мислам дека едни од најголемите и најдекажаните за тренирање на тоа. Исто и тие се на едно високо ниво, е, само што да ги посакаме и да им посакаме всушност на нив, може би еве и како инспирација и овој проект, како би можеле да растат по светски рамки со концертно шоу, кое што е танцово шоу, меѓутоа, не знам, навистина се огромни податоците кои што говорат зошто е ова најпродавано шоу во светот и зошто е толку спектакуларно. Замислете, 21 настап во Вембли Арена, еден по друго, тоа е колкава е импресивна бројка. На сцена? Во Скопје, со Dangerous Game, со новиот, новата представа всушност, доаѓаат точно 36 танчери на сцена, со повеќе стотици костими кои што се менуваат за време на шоуто, со посебно лайт шоу, технолошки е унапреден настапот нивни, во однос на оние предходни проекти и шоу. Dangerous Games доаѓа и со роботи на сцена, и со посебно светлосно шоу, права и сензација. Со проектори. Да. А на колку време го менуваат кате шоуто? Ова е нели шоуто со кое што во моментов се на турнеја? Да, па сега добро во Скопје не биле десетина години. Со оглед на тоа колку интензивно патуваат во свет, мислам дека и не е толку често. Можем да замислам колку е захтевно да се извежба и да се подготви едно ново шоу. Меѓутоа, да се изведува патуваат на вистина низ целиот свет и мислам дека со Dangerous Games, ако не грешам, отприлика дека веќе две години патуваат на светот и еве време и за Скопје. Па да, предпоставувам јас дека си имаат одредени точки кои што неколку години поред ги представуваат на светот и на тој начин или ја освојуваат публиката и на вистина со нивните настапи и тоа како имаат. Да, основата е иста, ирскиот танц, традиционалната ирска музика, разликата е во режијата, во костимографијата, нели? Што убаво би било? Нешто заедно со танец да направат. Епа ти, ако бидеш продуцент на шоуто, наистина. Можеш да ја дадеш таа идеја. Еве, ако не следат од танец, може би ќе им се... Развие добра идеја. Се надевам, па да, ова е пример како всушност се работи на некои традиционални танци, кои што некогаш може би се за помлада публика, условно кажано, недоволно атрактивни или за публика која што е под различно поднебје, меѓутоа ова е баш таков еден убав пример како со посветеност, со добра идеја и со многу труд и талент се стигнува до
спектакл. Да. Од организацијска гледна точка, што се е потребно да се одржи? Од организацијска гледна точка, добро е дека... Добро е. Мислам, нас ни е драго дека, нам ни е драго дека доаѓаат со целосна нивна техника и опрема. Тоа значи дека... Она што ќе го имаме, па до некаде, да, меѓутоа и до некаде ни е гаранција дека го имаме во Скопје потполно истото шоу кое што го гледаме секаде ни светот. Организацијски е предизвик, прво значи само за да се донесе целата екипа. Замислете дека само танчерите се 36 на број, а целата продукција број најмалце уште двојно од оваа бројка. Значи тоа е една убава екипа која што ќе угостиме во Скопје и се надевам дека заедно со публиката која ќе биде во Борис Трајковски, сите ќе заминат со само субави впечатоци. И дека ќе посакаат да се вратат пак. Па сигурно ќе посакаат, како што ова ќе биде како на пате да биде шестото распродадено шоу во Македонија. Во Македонија, така да. Убав знак. Кате, споминавме 20 години Пасворд продукција. 20 години таксират. 20 години, да се извинам, таксират. Што ќе биде следно во текот на наредните месеци и малку накусо за The Festival и Green Beach Festival, фестивалите кои што во текот на летните месеци да. Вас ве одбележуваат како така продукција? Така е, Пасворд, скопско одбележи на Пасворд е таксират фестивал. Захтевна и обемна ни е таа програма која што ја подготвуваме до декември. Финалето на 20-то издание е резервирано за во декември, меѓутоа има на вистина време дотаму. Секој месец имаме по некој настан. За Крафтверк многу се зборуваше. Така е, се надевам дека и за сите наредни кои што имавме одличен концерт на Лајбах, следува Lord of the Dance и еден фантастичен бенд во МКЦ во мај, 29 мај, Гогол Бордело. Моја препорака за сите оние кои што го знаат, овој бенд не мора објаснување, оние кои што не го знаат само нека побараат. Нека изгуглаат, ќе им стане јасно. Тоа е концерт или настан кој што на вистина ќе, сигурно сум дека ќе биде прекрасен. Доаѓаат прв пат во Македонија, промовираат нов албум, меѓутоа и помалку битно за нас бидејќи после 8 студиски албуми прв пат се кај нас. Тука правиме после мај некоја пауза, условно кажано, од скопските настани, бидејќи Пасворд Продакшн се фокусира на The Festival. The Festival е во Дојран од 6 до 8 јули. Единствен летен, вистински музички опенер фестивал. Сега морам да ги кажам сите овие епитети однапред, бидејќи тоа е карактеристиката на фестивалот. Не станува збор за и фестивалот кој арена, што го жив на Дојран. Точно, да. Тоа е значи, ова е веќе 8 издание на The Festival. Предходно, особено младата популација, мислам дека не ни помислуваше или подзаборави целосно, не само тие, туку сите имавме подзаборавено на Дојран, каква прекрасна летна дестинација. The Festival малце ја врати живоста таму, меѓутоа и го враќа фестивалскиот дух кај нас, што мене ми е особено драго. Значи имаме 3 дена исполнети со многу концерти на 4 музички бини, меѓутоа не само музика. Мене ми е драго и дека се распродаваат билетите за The Festival. The Festival има цена од 600 денари за 3 дена. Да. Значи па, тоа е, јас морам да го споменам тоа дека обично и се подзаборава, меѓутоа тоа е на прак на лудило кога станува збор за фестивалска карта. Особено да, кога ќе но целта ни е да имаме видите, што повеќе млади луѓе да бидете дел така, од како што повеќе да можат да го искусат тоа и да го видат што значи да се има 3-дневна фултајм програма, не само музичка, туку и проекции, и активизам, и камп. И... Убаво е. Па да, со тој фестивал, меѓу другото, се актуализираше повторно и Дојранскиот краб. Луѓето што си одеа во Дојран сакаат меќат. Добро, сите имаат бенефит. Дојран е прекрасен од секој аспект и од домакините кои што не пречекуваат и нам, ни нас, меѓутоа и гостите таму. Ама се е пакет во туристичка да понуда. И има така некои посебни специалитети дојрански кои што ги нема на други места и е стварно предизвик за секакво истражување и гурманско. Има и очи бистри дојрански. Оце има и. Добро, да. Тоа може на некоја од сцените во некоја верзија да да го изведеме. Да. Супер. Ти благодариме многу. Ке ги поздравиш сите во Пасворд. Стоиме на располагање како и секогаш. Секако ние спомнавме само половина. За... Гринбич ќе го оставиме до следна прилика, но меѓутоа ајде имаме време, да. Стварно. Имаме време, летото е пред нас и настаните кои што ќе ги организирате. Нашата поддршка во секое време ја имате за да ја информираме публиката што се му се случува и на Скопје и на другите градови и каде нели да ги пратиме да појдат на забава. Драго ми е, мило ми е за што не мислите, што имаме прилика да дојдеме кај вас. Ви благодарам уште еднаш на поканата и се надевам само дека ќе имаме се повеќе и повеќе вакви убави вести да споделуваме со публиката. Апсолутно, тука ќе бидеме за да ја поддржиме и да ги поканиме нашите гледачи да бидат дел од вашите инвенти.